Патна откупните цени на зеленчукот во Струмичко. Зелката не оди. Краставиците речиси не се откупуваат, а килограм домати од 30 паднаа на 15 денари. Земјоделците кои го прибираа родот, тврдат дека за кус временски период цените вратоглаво паднале и покрај поборувачката за домати. Велат дека годинава немало многу засејани површини под домати, а со вакви цени земјоделците не може да врзаат крај со крај. Тврдат дека трговците си играат со нивната мака и јавно не сакаат да зборуваат. Таа фенка, умова, паритетна, да кошта пари. 30 динара на городе. Дека не оди, потврдуваат и земјоделците на Кванташки во Струмица. Велат дека со денови не може да го продадат своето производство, оти нема многу трговци. Од Сабале сам, немам пари за леп. Верувај ме, пари нема за леп. Од Сабале. Краставиците? Ништо. 50 динара вредиќето. Гајбата, 100 динара. Што најмногу се бара? А? Што најмногу се тера? Пипер. Пиперките. Медало. И они зема слаба работа. Скоро ништо. Ни френка, ни краставица. Нема ништо, нема ништо. Нема што да се пофалиме душа. Това катастрофа. Не само за нас, за цел свет е това. Кажи, речи, ништо не се троши. Се е слабо, горе-доле, ништо не оде. Значи, тешко пазаро, како да ти кажем, намален за 50% него што е било некогаш. Трговци идат ли? Слабо, слабо. От страна нема трговци, се са тука тие нашите тезгаджи и други нема. Трговците пак велат дека цените се резултат на големата понуда на пазарите на кои извезуваат. За крставиците немало интерес, додека домати се појавили во Србија, проблеми понатаму прават ниските цени на албанскиот зеленчук, кој станува се по-конкурентен на источноевропските пазари. Се надеваат дека следната недела можна да дојде до корекција на откупните цени во нагорна линија.